Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Над 6000 литри пакувана вода, хуманитарна помош испрати Прилеп за Гостивар. По нагорната турбуленција на цените на горивата, најава за повторно намалување на ДДВ-то. Македонските граѓани и натаму повеќе заминуваат од рурална во урбана средина. Наизразен е трендот во Пелагонија. Од нула до култура, вечерва The Doctors во чест на Майкл Джексон. Прилепчанец тешко повреден, возилото му излетало од регионалниот пат кај селото Штабица. Времето денеска претежно сончево, утре невреме. Урбан маркетинг. Бирајте мудро, бирајте паметно. Гостилница Еснав позади бизнис центарот во Прилеп. Кремона шопинг центар Прилеп, најопремен и најевтин шопинг центар во Прилеп и регионот. На едно место се што ви е потребно за вашиот стил, дом и секојдневие. 395 Прилеп, 30 години традиција и квалитет. Вкусни производи кои мораат да се пробаат и вкусат. 395 Прилеп, вкус за вашата семејна трпеза. За внимание, почит и грижа на старите лица, контактирајте не денес на 078 430 140. Home Care Прилеп, агенција за грижа на стари лица. Урбан маркетинг. Согласовна поддршка во студиото Гордана Цветановска. Прилеп во заедничка хуманитарна акција организирана со поддршка на граѓаните, Црвениот крст, Општинска организација Прилеп, компании, издруженија, институции, политички субјекти, собраа и повеќе од 6000 литри пакувана вода за граѓаните на Гостивар. Од Општина Прилеп истакнуваа дека акцијата е пример за солидарност и заедништво, нагласувајќи дека градот уште еднаш ја покажал својата подготвеност да помогне кога е најпотребно. Во моменти на предизвик, нашиот град повторно докажа дека знае да биде рамо за поддршка, да сплоти и да делува заеднички, наведуваат од Општина Прилеп. Акцијата траеше 2 дена, 21 и 22 јули, кога голем број граѓани, институции и компании пред камената бина во Прилеп донираа пакувана вода со цел во најбрз можен рок да им се помогне и олесни на гостиварци во надминувањето на здравствената криза во која се наоѓаат. Премиерот Христијан Мицкоски најави дека владата ќе интервенира со дополнителни мерки откако продолжи растот на цената на горивата. Се анализира дали мерките ќе бидат таргетирани или генерални како претходно. Една од опциите е и повторно намалување на ДДВ-то за горивата. За преземање на овие чекори, како што изјави денеска Мицкоски, има правни механизми откако беше прогласена кризна состојба. Запрашан дали има услови да се намали ДДВ-то на горивата, посочи дека тоа е една од опциите и како што рече, е можеби најмалку посакувана опција бидејќи се одразува на приходите во буџетот, но најважен е стандардот на граѓаните. Македонските граѓани и натаму повеќе сакаат од рурална да заминат во урбана средина. Ова го покажуваат податоците на Државниот завод за статистика за 2024 година. Помал е бројот на луѓето кои од град ќе отидат да живеат на село. Овој тренд трае подолго време во Македонија. Луѓето се преселуваат во градовите за да имаат подобри услови за работа, за образување на децата и општо поради повеќе можности. По региони, најголем интерес за преселување од град во село има во источниот регион, каде отишле 115 луѓе, а обратно од село во град се преселиле 320. Додека најмал интерес за преселба од урбани средини во село има во Пелагонискиот регион, каде животот од село во град го продолжиле 306, а обратно направиле 88 луѓе. Во рамките на проектот од нула до култура, денеска четврток во 21 часот на камената бина во Прилеп ќе настапат The Doctors во чест на Майкл Джексон.
Прилепскиот рок фанк бенд The Doctor се формиран на крајот од 2022 година, составен од 5 члена, меѓу кои Сергеј Поповски како фронтмен и вокал, Ѓорѓи Петковски како бекинг вокал и бас гитара, Вилијам Спирковски на тапани, Филип Сотиров на ритам гитара, Марко Стојановски на соло гитара и Мирослав Миленковски на саксофон. Добро познати на локалната сцена и пошироко со настапи во Прилеп, Битола и Скопје, бендот The Doctors изведува англиски рок, фанк и поп безвременски хитови, како и наши македонски песни и аранжмани и авторски песни. Во рамките на овој културолошки проект, The Doctors овој четврток ќе свират трибјут на еден од најмаркантните и најпрепознатливи имиња на светската сцена, Майкл Џексон. Прилепчанец се здобил со тешки телесни повреди откако возилото со кое што управувал излетало од регионалниот пат кај селото Штавица Мариовско. Повторно пронајдена дрога во Прилепскиот затвор. Следуваат настани од полицискиот билтен. На 22 јули во 15 часот и 25 минути во ОВР Прилеп било пријавено дека на регионалниот пат Лагово Витолиште кај селото Штавица Прилепско патничко возило Citroen со прилепски регистарски ознаки управувано од ГП 35 годишен од Прилеп излетало од коловозот. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил возачот, констатирани во Општа болница во Прилеп. Истиот ден на 22 јули во 20 часот затворски службеници од казнено-поправната установа Затвор Прилеп извршил преглед во просториите кај осуденикот СС 45 годишен од Прилеп, при што бил пронајден хероин. На 22 јули во 7 часот и 35 минути полициски службеници од ОВР Прилеп со судска наредба извршиле претрес во домот на НС 43 годишен од село Заполжани, кој не бил во домот поради сомнение за сторено кривично дело по член 396 од Кривичниот законник. При претресот биле пронајдени ловечка пушка, 2 цевки од пушки, воздушна пушка, револвер и еден сигнален пиштол. На 22 јули во 17 часот во ОВР Прилеп 59 годишна жителка на Прилепско село пријавила дека во дворот од семејната куќа била полово вознемирувана од ВБ од истото село, кој се обидел да ја допира по телото. Се преземаат мерки за расчистување на настаните. Временска прогноза. Времето денеска претежно сончево со мала до умерена локална облачност со слаб до умерен ветер од северен правец. Во Прилеп времето сончево со мала до умерена облачност и слаб до умерен ветер од северен правец. Минималната температура се спушти до 14, а максималната достигна до 26 степени. Според најавата на Управата за хидрометеоролошки работи, утре петок времето ќе биде променливо облачно и посвежо со повремени врнежи од дожд, наместа пообилни. Локално ќе има услови за појава на нестабилност со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Ќе дува слаб до умерен ветер. Во Прилеп за утре, петок, се најавува променливо облачно време со врнежи од дожд со грмотевици во попладневните часови. Интересно е што утринската минимална ќе се искачи само до 10 степен, а највисоката дневна температура ќе достигне само до 18 степени, што е блиску до рекордот од најниска максимална дневна температура во летниот период досега измерена во Прилеп од 16 степени Целзиусови. Временска прогноза. Продукција Радио Пела, уредник Гордана Цветановска, техничка реализација Никола Димески, 2026.